Денес како прв училишен ден им посакуваме добре дојде на првачињата, најмалите ученици, кои што овај ден навистина ќе им остави, ќе им остане во сеќавање. Ние им посакуваме успех како и во учењето, така и во предизвиците со кои што ќе се соочат во една нова средина со стекнување на нови другарчиња и пријатели. Локалната самоуправа се погрижи за прв пат да им обезбеди 664 оброци за сите првачиња, одвои од буџетот 3 милиони 800 илјади денари, кои што се доволни за да имаат бесплатен оброк со здрава храна. Со тоа покажуваме дека континуирано се грижиме за подобрување на условите на сите ученици, а воедно им честитам и на раководителите, односно на директорите на основните училишта, кои што ова лето се потрудија да реконструираат, да обноват или да внесат новитети во институцијата каде што работат. Со тоа, навистина, докажуваме дека ги подобруваме условите за сите ученици. Колку вкупно ученици има на ниво на општина Прилеп? Па, имаме податоци дека некаде околу 6000 дечиња се основци и 3000 средношколци. Што се насвете за тоа? Бројот колку е намален за разлика од лани? Немам. Поединечно имаме податоци од училиште во училиште, некои училишта напротив и од очекувањата дека се намалени дечињата, односно е тенденцијата за иселување зголемена, баш напротив има и зголемен број на ученичиња, а во некои училишта е намален број. За првачињата бесплатен оброк е само за оваа година или продолжува и наредните години? Оваа година обезбедивме оброк само за првачињата, што не значи дека со иниот буџет ќе се погрижиме и да размислуваме и за другите ученици. И за наредните години? Наредните години. Би сакал најпрво да го честитам стартот на новата учебна година и во моја визија би сакал да направам една ретроспектива во која што ќе ви ги презентирам како јавност проектите кои ги работи локалната самоуправа, поддржана со одлуките на Советот на Општина Прилеп, а се однесуваат токму на учениците. Би почнал од она што е најважниот столб во нашето општество, е најгорливиот проблем во моментов, а тоа е наталитетот во градот и општо во државата. Ние почнавме како нова локална самоуправа, односно нова структура која раководи локалната самоуправа, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, да направиме чекор во подобрување на некој начин на овие бројки. Со самото доаѓање на власт обезбедивме по 6000 денари за секој новороденче. Тоа е еден потек кој што го правиме во насока на зголемување на наталитетот. Понатаму не застанавме и продолживме во овие две години со носење на позитивни мерки кои се однесуваат на учениците и на родителите на истите. Еве како што спомни градоначалникот во неговата изјава, иако со мало доцнење, од овој ден, од 1 септември, сите првачиња на ниво на општина Прилеп ќе добиваат здрав, бесплатен оброк, за кој што одвоивме сериозна сума на средства од буџетот на Општина Прилеп, но тука не застануваме, продолжуваме понатаму, значи за идната година, од идниот буџет, како што спомне и градоначалникот, ќе се погрижиме, односно ќе се потрудиме да има средства, онака како што ветивме во програмата, со која што настапивме на последните локални избори, да има бесплатен оброк на сите дечиња од прво до петто одделение. Во тој низ на одлуки и на политики кои што ги носиме, а се однесуваат на образованието, би сакал да спомнам и последната одлука која што ја донесовме на Советот на Општина Прилеп, па се однесува на студентите од нашиот град. Донесовме одлука со која што на 20 студенти, поделени во две групи од по 10, 10 од социјално загрозени семејства и 10 кои што покажали исклучителни резултати, ќе им доделиме стипендии за да студираат на Економскиот факултет во Прилеп. Тоа има една двострана компонента. Прво се грижиме за нашите средношколци кои што покажали исклучителни резултати и Општина Прилеп ќе понуди стипендии за нив, и од друга страна за оние деца кои што навистина се квалитетни, а нивните родители се во таква материјална состава што не може да го поднесат плаќањето на школарината на високо образование, да им излеземе во пресвети на тие деца. И она што го направивме во мај се однесува на награда, конечно воспоставување на определени критериуми како децата кои што се талентирани од нашиот град ќе бидат стимулирани иако со скромни средства, меѓутоа првпат канализирано со правилници и се знае точно кои деца добиваат награди. И со тоа сметам дека сме направиле еден круг, односно се затвориле политиката која што се однесуваше на образованието, ни беше ветена во предизборието. И она што излегува од рамките на ова, би сакал на оваа денешна пресконференција да го спомнаме, тоа дека од денешниот ден
со одлука на Советот, со подршка на градоначалникот, пензионерите од нашиот град кои се со минимални пензии ќе имаат право да се возат бесплатно во автобусите на јавниот градски превоз. Има воспоставени правила како тоа треба да се направи, треба да се обратат до јавното предпријатие за просторни урбанистички планови кои што го организираат јавниот градски превоз, да ги достават нивните чекчиња за примена пензија, последни примени пензии, да поднесат едно барање и од јавното предпријатие ќе излезат со картички кои што ќе им бидат дадени на овие баратели на оваа услуга која што ја нуди локалната самоуправа и со тоа обезбедуваме бесплатен превоз за пензионерите кои што знаете сега во последниве денови јасно го изразуваат своето незадоволство од нивните ниски односно минимални пензиски примања и со тоа сакаме да направиме чекор како локална самоуправа да го подобриме нивниот живот односно да му го подкренеме на некој начин стандардот со тие услови со кои што можеме како локална самоуправа да испорачаме кон овие граѓани. И сметам дека новие работи и нови 1 септември, знаете сите дека 1 септември за сите нас, иако најмногу за учениците, значи нови почетоци, затоа искористив на некој начин оваа пресконференција да ги спомнам сите овие проекти кои што во изминатиот период сме ги направиле, сме направиле нови почетоци, сме воведе нови политики, се со цел подобрување на квалитетот на живот на нашите граѓани, а тоа ни е целта која што како ново раководство на локалната самоуправа си го поставивме пред доаѓањето и се трудиме иако во тешки услови да испорачаме максимум кон нашите сограѓани. Во градов има регистрирано некаде околу 13.000 пензионери, од нив се околу 5.000 пензионери кои што се корисници на минимална пензија и сите тие ќе имаат можност да ги користат услугите на јавното предпријатие за просторни урбанистички планови, односно да имаат бесплатен градски превоз во линиите на изградот. На сите ученици на Општина Прилеп им посакувам успешен почеток на учебната 2023-2024 година. Училиштата, генерално да зборувам, се сите спремни со поддршка од Општината, со сите нови трендови што треба да ги следиме според концепцијата која што ни беше наложена, реновирани се, меѓутоа се соочуваме со помал број на запишани ученици, конкретно во нашето училиште. На почетокот од мај месец, кога стигна списоците, имавме 190 училишни обврзници, кои што требаше да бидат запишани во нашето училиште. За жал, до денес се запишани 140 ученици. Тоа значи дека се 50 помалку ученици од оние што ги очекувавме. Како тоа делува врз работата? Па нормално дека делува. Ние како директори сме загрижени заради оптимализацијата што може да се направи во паралелките и да се изгубат работни места на колегите. Кога се прави оптимализација, оптималниот број на ученици се става во една паралелка и тогаш се губат паралелките и остануваат наставниците без работа. Сега по колку се ученици во клас? Ние како училиште имаме по 20 ученици, за во другите училишта не можам да зборувам, меѓутоа знам дека се има со помал број од 20 ученици во паралелка и тоа е вистина загрижувачки, а за тоа секако придонесува социоекономската состојба на граѓаните, иако локалната самоуправа ни помага за се што треба, еве и бесплатен оброк и за почеток градоначалникот, Општината, Советот им доделија на учениците по едно пакетче за старт. Меѓутоа, на родителите тешка им е социоекономската состојба и може би затоа заминуваат надвор од државата и тука треба малку повеќе да се поработи. Како наставен кадар, чувствувате страх од изминато? Да, чувствувам како наставен кадар, затоа што учениците ги снемува полека, се соочуваме со иселувањето и нормално дека моето место на моите колеги, ако не сум јас, некој друг е загрозено. Стравот секогаш е присутен, што во нашето училиште до сега тоа не беше пример, ама од оваа година јас сум сериозно загрижена за колегите и за моето работно место и така. Ваше мислење, што е нешто треба да се преземе од страна на централната власт за да се запријале, да се стопирале? Па, моја мислење е дека повеќето луѓе заминуваат странство не од тоа што толку не се финансиски спремни, од тоа што не функционира системот во државата. И мислам дека тоа е еден од главните причини. Здравство
имаме никакво образование во реформи, кој што еден ги почнува, друг ги продолжува, трет нови почнува и така ние наставниците сме изгубени низ тие лавиринти што ни се наметнуваат и талкаме. Меѓутоа, како наставници, па се гордеам со тоа што секогаш што и да ни се наметни, сме спремни да го прифатиме и на секој предизвик одговараме, иако сме, кога станува збор за работа, најкритикувани. А сите што излегле профили на кадар, излегле од тие школски клупи, еве од денешниот ден, од 1 септември, од првачињата, сите ние сме профили на нашите наставници, еве јас како наставник. Учебниците, дали стигнати се на време? Учебници имаме стигнато, не за сите одделенија. Шесто одделение немаме учебници и трето одделение нема учебници. А во другите одделенија по некои учебници се стигнати. За некои имавме од претходната година. И тоа ќе биде тешко, посебно со шесто одделение, бидејќи за прв пат влегува според новата концепција. Бројот на часови е намален, најмногу осетија географичарите, историчарите, до прва ќе осетат наставниците по физика, по хемија, природните науки. Тоа е нешто што ќе следува подосна и ќе разговараме за 2 години за резултатите од концепцијата. Имате најава дека треба да стигнат овие материјали? Ништо, во меѓувреме, до денес ништо немаме најава, само од БРО имаше на страната некои материјали кои што можат да се користат, што ги изготвиле советниците, меѓутоа за учебници никој ништо не нема известено, па ние си се снајдуваме, ете така.